Општина Битола е прва општина во Република Македонија која има изготвено програма за подобрување на квалитетот на воздухот. Таа програма претставува документ во кој е дадена детална анализа за состојбата со квалитетот на воздухот, за главните извори на загадување, како и се дефинирани мерки за заштита и подобрување на квалитетот на воздухот. Програмата предвидува 21 мерка за спроведување со кој би се подобрил квалитетот на амбиенталниот воздух во општина Битола, односно следниве мерки кои веќе се превземени. Информирање на јавноста за прашањата за квалитетот на воздухот, упатство за согорување на дрва за затоплување по домовите, подобрено отстранување на прашината на градежните локации, подобрено чистење на улиците. Направена е голема акција за прочистување на оџаците на институциите, зголемен бројот на зелени површини преку пошумување, промоција на енергетската ефикасност, редовен мониторинг на емисиите, известување и надгледување на поголемите индустриски постројки и електрани. Во соработка со Владата на Република Македонија и Елем, во тек е изработка на проектна документација за проектот Топлификација на Битола, во кој со дел учествува и Општина Битола. Општина Битола врши мерење на хемискиот состав на PM10 честичките од сопствени средства. Првото мерење е извршено во летниот период, а второто ќе биде во зимскиот период, со што ќе се открие изворот на загадувањето, а воедно и доставено е барање за јавна набавка за услуга за фирма со возила цистерни кои со посебни прскалки ќе извршат прскање низ улиците за намалување на PM10 честичките со хемиско средство калциум магнезиум ацетат и кое средство веќе е набавено. Општина Битола заедно со општините Новаци и Могила со помош на Владата и Собранието на Република Македонија се изборија за одделување на финансиски средства, односно 0,007 денари од киловат час произведена електрична енергија во рек Битола, а тоа се околу 17 милиони денари, кои што Општина Битола 100% ги користи за намената. За подобрување на квалитетот на амбиенталниот воздух во животната средина, Општина Битола реализира и други најразлични активности, како што се подобрување на патната инфраструктура, односно изградба и реконструкција на улици, изградба на кружни текови, одржување на јавна чистота и зелени површини, за што годишно се издвојуваат околу 33 милиони денари. Канализационата мрежа, каде само оваа година извршена изградба и реконструкција на истата во должина од 6900 метри, како и опремување на јавните претпријатија за основната функција. Во завршна фаза е проектот за велосипедски патеки, а извршена е и замена на дограмата во голем дел од основните и средните училишта, од различни програми, дел од општината, дел од владата, како и од други донации и фондови. Општина Битола ги евидентира сите новонастанати диви депонии кои често пати несовесни граѓани ги палат и предизвикуваат аерозагадување, а општината најмалку два пати годишно ги чисти тие диви депонии. Со средства од Владата на Република Македонија, преку програмите на Светска и Европска банка извршена е адаптација, рехабилитација и реконструкција на повеќе локални патишта. Сите овие мерки од страна на надлежните институции се веќе превземени, бидејќи ние се грижиме за граѓаните со дела, се вели во реакцијата на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Битола.